Благодарам, претседателе. Колешке, голема е честа да ја бранеш идеологијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, чиј претседател е господинот Зоран Заев. И тоа во време кога во Македонија владее диктатура и режим. Господинот Заев е храбар човек и има храброст, смелост да се појави во секоја телевизија. А дека факт е дека вршите вие како партија на власт притисок, вашата врахушка е неизбежен. Сега ќе ве потсетам малку и на оние бомбите на храбриот Заев, како врахушката на ВМРО-ДПМНЕ кажува. Првата полицајка Гордана Јанкуловска кажува на својот портпарол Иво Котевски дека емисијата на МТВ ќе се забрани и нема да оди. А ако новинарката инсистира на таа емисија да оди, тогаш да летне од работа. Благодарам, благодарам, благодарам. Господинот Аврамовски, ти кажувам.